Почитувани, Петре Шилегов нема проблем да ја излаже јавноста. Впрочем, градоначалникот станува и лажго. Пред неполна недела, тој на новинарско прашање по претходно тврдење на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ дека ќе ја продаде градската куќа, негираше дека тоа е точно. Шилегов изјави: „Јас лично не гледам и не препознавам во изминативе две години дека опозицијата креира било каква политика за градот. Таквите работи се за луѓе кои немаат политика, не треба сериозно да ги сваќате“, рече Шилегов. Денес, како итна точка на дневен ред, Шилегов предлага продавање на ново изградената градска куќа. Еве, може да ја погледнете одлуката. Дополнително, се предложија уште осум дополнителни точки без причина за нивна итност. Поголемиот дел за додатните точки се вработување покрај постојните 186, за кои требаше да одлучува Советот. Значи, она на што предупредувавме, а Шилегов го негираше, сега се реализира. Значи, наместо да гради, Шилегов продава. Неразбирлива и незаконита е итноста на потребата да не се носи ваква одлука и потребата да се лаже јавноста, освен ако нема силен бизнис интерес за тоа. При тоа, Шилегов не даде никакво образложение за причините за продажбата. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, заедно со целокупната опозиција, донесе одлука да ја напушти расправата на седницата на Советот и да не го легитимира бомбона бизнисот на Шилегов. Оттука, Шилегов потребно е да одговори. Зошто ја лаже јавноста дека нема да ја отуѓува градската куќа и зошто полутајно, на шверцески начин, преку злоупотреба на процедури, продава новоизградена зграда? Кои се мотивите за продажба на градската куќа? И најважно, дали однапред се знае кој ќе ја купи оваа куќа? Дали е вистина дека зад вакво отуѓување стои нова бомбона бизнис, при што ќе ја отуѓи новата градба, која беше наменета за градската куќа, и тоа за возврат на неколку децениски стара градба? Дали зад ваквата бизнис делка стојат приватни и лични интереси? Со други зборови, дали Шилегов принципот евро за евра од Струмица го превзема и унапредува среде Скопје? Две години Петре Шилегов, две години лаги, криминал и неработа. Ви благодарам.